Четири деца, еден лаптоп и 2 гига телефонски интернет. Вака ќе учат децата на Санди и Јасмина Стојанови од светиниколското село Каратманово. Онлајн наставата дополнително му создава проблеми на ова 10-члено семејство, кое одвај врзува крај со крај. Минатата година од училиштето им дале лаптоп, но Санде прашува како четири деца истовремено ќе следат настава. Додека разговаравме, бевме сведоци на телефонски повик од страна на наставник на едно од децата, кој бараше ученикот веднаш да се приклучи на платформата. Најстарото дете, средношколка, неколку пати се обиде, но безуспешно. Па и интернет нема, ајде, за компјутер имаме еден. Има мал дефект, ќе го поправиме, тоа ни го дадоа исто донација. Ама интернет немаме, сега 1000 денара ја не можам да плаќам интернет. Баш денеска прашав, вика 1000 денара, вика ќе ви уклучиме интернет, ама еден месец ако не платиш, другиот ќе бидеш исклучен, па после со извршители, со Стојанови своите осум малолетни деца одвај успеваат да ги прехранат. Месецот го крпат со околу 10.000 денари помош од државата. Скромната помош ја надополнуваат тргатувајќи по туѓите ниви. Тешка работа. Струјата од социјалното струја да платиш, вода да платиш, остане многу минимално, со брашно да земеш едно друго. И овака мораш да приработуеш. Сега оваа сезона имаше гроздобер, одеа и децата на гроздобер и невестата, каде ќе ги викнат, одеа, береа, тутун береа летото исто за пари. Пред две години Алфа ја објави потресната приказна за тешкиот живот на ова многодетно семејство кое е заборавено од властите. Санде тогаш бараше да го вработат за да може да си ги израснат дечињата. И по две години работите не се променети. Нивниот лелек го слушнаа граѓаните, но не и властите.